Нов успех забележа Планинарскиот спортски клуб Осогово. Освен редовните активности за искачување на врвовите во нашата држава, се реализираат и посериозни потфати за освојување на познати светски врвови и планински венци. Членот на Планинарскиот спортски клуб од Кочани, Зоран Николов, денови учествуваше на 12-дневна експедиција на планината Памир во западните Хималаи. Во тешки временски услови, тој успеа да се искачи на неколку планински врвови на 4000 и 5000 метри. При тоа достигна височина и на планински врв над 6000 метри. Со тоа, тој се вбројува во малкумината планинари од Кочани, па и од нашава држава, кои се искачиле на оваа надморска височина на планинскиот венец Памир во Киргистан. Инаку, оваа планина со своите сурови услови важи за голем предизвик меѓу планинарите од целиот свет. Зоран Николов минатата година го искачи врвот Арарет, кој што е највисок во Турција со височина од 5137 метри.